20. novembri 2016, to gospodovo leto. Moja ta prekrasna Makedonija. Поглед на град херој Прилеп. Ај субе, од десно. Мермерниот. Море, да ти видам го спомен. Кој сака да се зелени. Ајде супер. Кој сака да се разубај дено? Но. Иде ме видиш во мобилен. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Ајде на е зелено. А розе во може? Ајде. На што мислевте на памет? На се, на се. На се, на се. Е, јас сум во партија. Нападнатите борци. Лесна им земја. Господи ги прости. Моите соборци. Браќа Пелагонија пела не одгледава да браниме Македонија. Ајде. Девојче. Чеј се малце споменико? Да се гледа. Знамето.